Здраво, здраво! Се враќаме со уште една епизода од Слушни го ова. Пред да почнеме, лекнете го видеото, пошто немате поима колку ми помагате со тоа што ќе ги одвоите тие 2 секунди за да го направите тоа. Може да почнеме. Денес за месец мај. Мислам дека ова ќе биде најкраткото интро до се што сум го имал. Немам плюс што да кажам. Освен тоа, дека би требало од наредна епизода да имаме интро, конечно интро ќе има и лого нешто да се знае официјално дека е ова. Слушни го ова. Прва песна е имаме од Z-Bomb. Zidem Boys. Кога на Македонија најмногу и треба, тие се вратија. Се познава дека сум многу хајпнат за песнава и треба да сум. Се вратија после 2 години или поиќе од 2 години, не сум сигурен кога излезе Лаганини. Ако не грешам, таму беше последна песна што ја објавија пред ова. И одма ќе одлучам дека песнава е бомбона. Без никакво размислување. Многу необичен саунд, како што не би го очекувал. Ама би го очекувал од нив и реално многу јако срајање, со голема надеж дека Z-Bomb се вратија и ќе прават почесто песни, ама само надеж. Надежта последна умира. Ама видов на стори пред некоја време, каже дека ќе има пак за брзо песна, што значи тоа е многу голем добар знак, се надевам дека така ќе биде. Втора песна имаме Два Бона и Тајзи, која се вика Југ. Ке немам ја рани се отворени, за тие пари крвави. Боже, дали сме грешни, одно до врво се качиме пешки, босини с пеколни денови тешки. Мислам дека ова е единствена песна од Два Бона што би ја слушал од време на време. Не многу, ама од време на време. Фан сум на Тајзи, па така да уште кога видов дека го имаат на песна Сонив, знаев дека Два Бона ќе одат надвор од нивната комфортна зона, или да речам удобна зона, и во право бев. Тајзи за рефренот искина. Песната сепак има малце од тој Два Бона вкус, што логично нивна песна е. Сепак, добра песна. Трета песна имаме ДНК, која се вика Македонија на европско. За нас се слушне сега цело свет, цела Европа. Одиме на европско, спремни сме за борба. Македонија на европско. Поштовам зашто е на мене та песнава, ама јас сум тука дојден за да искоментирам за друго. И на кратко само ќе кажам дека песнава ми е онака, не би ја слушал искрено. Е, сега нема да кажам четврта песна, ама ќе кажам, нема како да кажам. Центар Јадро пак не удрија со 4 нови песни на нивниот канал, како предходниот пат што беа на овој серијал. Предобри срајња се овие. Ќе издвојам само една песна, која мене ми беше омилена од четирите, само за таа да искоментирам, а тоа е Спаски, Чермен, ново добро име, Цепо и Аго. Се вика Четврта димензија. Колку ниско и да ниша нам ги погаѓам у глава, кога рокам исто кода проаѓам ни слава, бит палам тоа се. Аго спремил бит ја вети вдих што бута како ведерцит, тексаш и секакви реални не се ич се преслави за крадење први. Песнава е легендарна, жими се. Лирикс, флоу, само рефренот можела малце се поработи, ама мислам дека сепак заслужува бомбона. Стварно многу добра песна ми е. Повелете и мал дел од другите 3 песни. Како тие, како таа, како тој, стој. А? Дали сите сме на број, сите сме исти, види никој не е свој. Реков сите сме исти, види никој не е свој. Дали за музика, дали за фитот. И гадот плиток нека пушат курги чека падот висок чадот сифот цигара ваго прави сјајот близок тивок да е како удар низок па е тмурно бурно не време дека било подпора за некој основа прозору мозок отвара ставот го ствар од старт има и возврата друга добивка и да нема љубов да остана песните ко троа под во мало ќе остарат. Ви пуштив помалце од другите песни, а нема коментирам за нив, па така да идеме понатаму. Следна песна имаме од артистот Нино. Песната се вика ББ. Сагам бед бич, да ми кува секој ден, да ми биде добар плен, тоги парти ал ден. Сагам бед бич.
Ječka, riri, da gorim me papiri, bitno da je goriri. Pretpostavljam BB stoji za bad bitch. Ова не е некоја тешка лирика, но одамна чекав некој ваков стил во Македонија да има, па така да ќе кажам дека ова е многу јако песниче. Едноставно, чил, би рекол, чил, дискутабилно, трап песниче. Како, не знам, многу интересно ми влијае кога слушам и сакам поѓе вакви срања да слушам кај нас. Скроз пошто. Следно имаме од артистот Варадон, песна да се вика Вандал. Вара памтам, искачам од сандак. Вара вандал, ама некем скандал. Бегам од фото од Сохо со лобло. Влагаш кратко на битот ко Фродо. Моје мото е да чутиш дурти збори до ночуранко. Океј, искрен муабет, оваа би рекол дека е интересна и може би малце необична, така малце мистериозна, што никогаш не смета малце мистериозност во некоја песна. Таму да двојам да кажам дека спотов на песнава е многу креативен и стварно предобар. Преголем шаутаут за Јордан Ѓорески за овој мастерпис спот. И последна за денес имаме од артистот Чипо, песната се вика Катана. Вика Чипо стопи, влагам го у трендинг. Дрча ме го прозве, факја ме на пресинг. Играва е шоу, го дриблам као Меси. Фас пропаганда, фас скоро краде. Неам пампе, али гази плана. Пука као шатга, пукам као паста. Интересен и cold flow има песнава. И не ми е лошо. Гласот предобро е вклопен со битот. Се познава дека дечко планира нешто големо за во иднина да направи. За следните песни што ќе ги вади, се надевам во блиски иднина. Така велам, пошто квалитетот што го удри на нештово, мислам дека понатаму со вакво нешто ќе си гази. Ме интересира дали ќе го предвидам ова. Па, тоа е тоа за месец мај. Се надевам дека живавте, се надевам дека дознавте не може би нови артисти. Ако случајно промаршив некоја песна што сакате да има, слободно коментирајте, може би ќе има во следно видео, пошто ставам на крај некогаш ако некој имам промаршено што мислам дека треба да биде во видео. И не заборавајте да го лайкните видеото, пошто стварно многу ми помага. Заборави фасол на аутро да снимам, а можете еднаш ќе ви се заблагодарам што гледавте видео во... се гледаме во редно видео. Чао.